Денеска во Центарот за култура Бели мугри се одржа едукативно-креативна работилница на тема „Твориме заедно за Кочани“. На овој проект работеа креативни ученици во техниката декопаж, која се појавува како нова техника. За начинот на работа со декопаж и за што конкретно се употребува, повеќе од изјавата на в.д. директорката на Центарот за култура Бели мугри Александра Димитрова. Техника која што се појавува практично во 20-тиот век и понатаму се користи за декорирање, значи пред се е декоративна техника. Значи, Националната установа Центар за култура Бели мугри во годишната програма за 2017 го добија овој проект. На наше големо задоволство и на задоволство на наставниците по ликовно образование и на учениците, овој проект практично денес ќе се реализира. Значи, проектот е предвиден во две етапи, значи, вовед каде што ќе се долови, нели, техниката како да се изработи и потоа практичен дел каде што учениците својата креативност, својата визија кон декорацијата ќе ја преточат на стакло, односно на стаклени површини. Како што кажав, ова техника, декопаж, е доста интересна и се користела години наназад за украсување на најразлични предмети, почнувајќи од мебел, значи фенери во подамнешно време, инаку уметност на сиромашните, бидејќи овде не се користи четка, туку се користат исечоци од готови принтови, значи станува збор за салфети, за принтови како фотографии и слично. И се користи како уметност за да се прикаже друга димензија на површината, значи преку тие тродимензионални принтови. Учесници на оваа работилница се талентирани ученици со своите ментори, каде на оваа ликовна работилница имаа можност да изработуваат на различни предмети во техниката декопаж, да ја развијат и покажат својата умешност и креативност преку едукативни предавања и демонстрации, кои тековно беа спроведени и реализирани. Учениците полесно се осознаа за техниката и начините за изработка на оваа техника, која во исто време добива уметничка вредност и значење. Проектот е финансиран од Министерството за култура на Република Македонија.